potegnulo od zemljedelsko-stočarsko semestvo. Učel vo German, vo Ohrid i vo Bitola. Приликите во Герман го принудиле семејството да се пресели во Бистрица. Ги помни младотурската револуција, балканските и првата светска војна. Од мали години се вклучил во прогресивното младенско движење. Од 1924 до 1926 година го почувствувал печелбарскиот живот во Соединетите Американски држави. Во 1939 година учествува во обновата на партиската организација во Битола и е член на местниот комитет на Комунистичката партија на Југославија. Местниот комитет бил провален и членовите осудени. Богоја е казнет со 5 години затвор, од кој најголем дел ги издржува во Сремска Митровица.